Со сечење и дегустација на џиновската пастрамајлија, која годинава беше цели 30 килограми, синоќа започна 13-тата по ред Штипска пастрамалијада. Неа ја подготвувале седум врвни мајстори, а и биле потребни 4 часа. Значи, пастрамалијата оваа година за прв пат ја приготви пекарата Штипски сокак. Таа е со димензии 2 метра должина и метар и 10 ширина. За неа ни беше потребно околу 12 килограми свинско месо кртина и 20 килограми тесто. За приготвувањето на пастрамалиите ни беа потребни некаде околу седум луѓе. Значи, добри мајстори, пекари кои се потрудија да изгледа вака како што е сега испечено. Стартот на манифестацијата го означија градоначалникот на Штип Благој Бочварски и министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски со заедничко сечење на големата пастрамајлија. 13-та година по ред Штипска пастрамалијада, настан кој што го негуваме и ќе продолжиме да го негуваме токму поради нашиот специјалитет, брендот на градот, Штипската пастрамајлија. Ги направивме сите подготовки заедно со сите институции во градот за да ова протече сѐ во најдобар ред. Очекувам многу гости и во текот на утрешниот и во текот на задутрешниот ден, со цел да направиме сѐ, а и направивме сѐ за да дојдат што е можно повеќе гости, со цел да ја пробаат Штипската пастрамајлија. Очекувам убав викенд. Ова е навистина ретка прилика да може еден бренд да се промовира, со тоа и градот Штип да го промовираме, а воедно и истокот на Македонија. Инаку не сум прв пат на оваа манифестација. Благодарам на градоначалникот што денеска ме покани заедно да ја отвориме оваа манифестација. Посакувам да има многу забава, дружење, едноставно да покажеме дека и Македонија и Штип знаат да се гордеат со она што го имаат. Манифестацијата и овој пат беше непосредна прилика за убави моменти. Штипјани и граѓаните од цела Македонија и пошироко уживаа во познатиот штипски бренд. Супер е, само здравје нека е, мир нека биде, одлично е. За мераке, за милина да гледаш. Еве. Пробате ли веќе? Пробаме, пробаме, да. Прави ли се? Убаво се. Добар е, како пастрмалија. Најубава, најубава штипска пастрмалија, од време си е чуено така и одлично е. Да, доаѓаме секоја година и одлично се забавуваме и да продолжи и понатаму. Секоја година сме тука, ние сме од Штип, убава манифестација, прекрасно. Секоја година доаѓаме, да. Убаво е. Убава ли е пастрмалија? Да. Многу е убаво. Убаво е. Така, пробате ли пастрмалија? Не сме, еднаш дојдовме, сега ќе пробаме. Првата вечер на манифестацијата посетителите ги забавуваа македонските изведувачи Игор Џамбазов, групата Нокаут, Кентаур Бенд и други. Вечерва за сите љубители на турбофолк музиката по втор пат ќе настапи балканската мега ѕвезда Светлана Цеца Ражнатовиќ. Утре сите присутни ќе имаат прилика за нова атмосфера, поинаков тип на музика и забава, бидејќи за прв пат на Пастрамалијадата ќе се појави хрватската поп пејачка Даниела Мартиновиќ.